Трагедијата во Тетовската модуларна болница ширум ги отвори вратите на сомнежот и за безбедноста на модуларните болници во Штип и Кочани, иако досега ова прашање воопшто не се поставуваше. Денес основното прашање е на кое ниво е безбедносната состојба со овие објекти. Сите модуларни болници, вклучително и Штипската, се направени по строги правила за ваков тип на болници. И централниот довод на кислород и станицата исто така се поставени и работат по строги протоколи кои се во надлежност на Министерството за здравство. Дали несреќата во Тетово сепак ќе ги подигне стандардите на внимателност и безбедност? Ние и сега работиме под строги безбедносни протоколи. Досега немало никаков проблем и не очекуваме да има и во иднина. Слушнавме за трагедијата во Тетово, но овде ние се чувствуваме безбедно и не правиме никаква корелација со тој случај. Изјави пациент од модуларната болница во Штип за ТВ Стар. Поради големиот број на пациенти со ковид-19, лани беа отворени 17 модуларни болници во повеќе општини низ државата, со околу 600 кревети. Изградбата на болниците чинеше околу 3,5 милиони евра или по околу 200.000 евра секоја. Изведувач на работите беа фирмите Брако од Велес и Ари и Том од Валандово.